7727. SMS контакт 142-277. Се што ви лежи на душа, кажите го на бесплатниот телефонски број 0880-222. Нашите гости се Јован Чеколев од Обштината и Елена Караски. Несудена кошаркарка, сега демонстрант. Демонстратор. Демонстратор на демонстрат правен нешто факултет. Друго. Шарена, вака, така революција. На правниот факултет, на фономистет. Се бави како хоби со екологија. Кој предмет демонстрант? Демонстратор, извини. Демонстратор сум на повеќе предмети при правниот факултет при Пловдивскиот универзитет, социологија на право, локална самоуправа, јавна и државна администрација. И овде би упатила голема благодарност до универзитетот, како и до професорите кои... Дали вашата тина почнувате со подигнување на свеста кај децата за животната средина, за заштита, негување на тоа што го имаме од природата. Дали ги учите, меѓу другото, дека не треба, ако живеат на 5 минути од центар, со автомобил да дојдат на работа, да дојдат во некој кафуле? Да, нормално тоа го вклучуваме во едукацијата на најмладите, затоа што на најмладите, до најмладите е најлесно да се добре. Тие се како сунѓер, нели, примаат најмногу, но главниот проблем сме ние, помладите да кажам, затоа што кај нас не е развиена свеста дека сите локации во Кавадарци ни се наблизина, како што кажа господин, од 5 до 10 минути, а ние користиме автомобили, а не одиме пеши или употребуваме велосипеди. Така да еве во иднија не може да се организира некоја јавна дебата токму на таа тема. Да, да се допре до... Тој е револитетни готини на Кавадарци. Оди до таму што... Жена е мала. Мислам дека не било тоа меѓународот. 15. Одма му се гледа сие лички тук, значи сме специалист за електроник. Правено на тратано за непарна локомотива. Ано, ама не е бавојни тоа. Знаеш, убаво беше направено тоа. Он на дено од 20, на дено и че го најдеш двете работи, после он ви сам натки со надуе. Лебо мајте се, што да правиш? Мисле, многу познати и по тоа што нашата фамилија први го донесоме, може и за бивша Југославија, у Македонијата 100%, семафорите први... Абе, мани ми со тука. Први да носоме семафорите у Кавадарци. И ги туриме горе на Марениците уши за неготинци да не може да идат наоки. И тоа не спаси да ти кажам 43 година инвазија ка правија германците. Ние забраме са Берлините, тоа ни се спрема да идат неки Кавадарци. И ги гледам горе семафорот, го кучим на црвено. И они кај шидеа борба, борба, тоа тенкови, авиони, се вака на рдело, оп! И тук застанава. 105 минути, 110 минути, гледат ништо не бива, црвено светло, културен народ, налево круг, сики ни саја си оти доа. И флегова у Кавадарци. Е, сега. Благодарение на тоа, 57 година, Тито дојде у Кавадарци, знак на благодарност, зашто не флегли германци. И по сите салтанатите, што е редот, таме до половина, у комитетот беме ни доа тоа знаменци, не наредија, јас тук по настрана бе, иде нагоре, вака, ги поздравува Јованка, по уште еден круг, па... Кој? Сато... Бе, дружите, и ще му викам... Чекам. И го испуштиме каде леме тоги за народни херои. Тај се ја извади од таштата, од тие златните медали. Јованка преборичкото ташти, извади една волкава вака златна медалја и Тито дојде и ми ја закачи тука. И ме гледа во очите и ми вика: тебе, цацко, шубао ти стоја ваа медалјата. И се заврте вака и вика: Јованке, дај уше една.
И овака извади таа медалјата, ми ја закачи тука. Ме гледа човекот. И криво ми е умре човек, ја на погреб не му отиду. Аде бре, доста ти беге таму, ајде, ајде ми со тука, ајде. Оди таму на ваквото, дуе таму аспок, да не што луиме колата, ајде. Оди па заде, ајде. Дуе во аспок. КАПЕТАЕЦ! Nukin Express, gledajte go na kanal 77.mk, kusacrta, YouTube. Kontakt telefon 032 397 707 i 397 727. SMS kontakt 142-277. Все што ви лежи на душа, кажете го на бесплатниот телефонски број 0880-222. Посвети се на вистинската љубов и уживај во неа. Делукс од Елит. Ваша вистинска љубов. На здравје кафе. Со Елит Турско Делукс. Не обрнувам внимание. Секаде ми е дома со мебелот од Home by Almac. Дизајн на вашиот дом и голема понуда на сите видови мебел. Индустријска зона Василево, Струмица. almac.com.mk. Вашата удобност е наша грижа. Уживајте во дом од Almac. Зашто со нас секаде е дома. Продолжуваме со остварувањето на вашиот сон за нов и убав дом. Алекс станови на најдобрата локација во Кочани со голем комфорт, прекрасен поглед и максимален квалитет. Повеќе информации на 078-410-580. Повелете, посетите не. Биди наш новинар од терен. Сврти веднаш и информирај бесплатно на 0880-222. Сообраќен сервис на Канал 77. Јовус, Плин Старт, монтажа на атестирани плински уреди, ловато и фобус и лепење на климафулија со атест. Јовус на излезот од Битола кон Кравари 075822886. Дами и господа, LED Light ви го представува Vitec. Докажан премиум бренд во осветлувањето. Запознаете ја модерната страна на светлоста, мека, а силна. LED технологија која малку троши. Vitec свети како сонце, а троши како свеќа. LED light. Далеку од градската врева и метеж, во срцето на поречијата, ве очекува гостилница Извор, апартманско сместување, традиционална кујна и недопрена природа покрај реката Треска. Гостилница Извор, Долни Манастирец, Македонски Брод, 070-950-009. Салон за мебел Матеа Стил Куманово Добршане. Асортиман, гарнитури, трепезариски маси, столови, комоди, изработка на плочест мебел по мерка со 3D проекција. Матеа Стил, регионален пат, Куманово, Свети Николе, 078-238-373. Мебел со стил Матеа Стил. Nokian Express. Nokian Express, гледајте го на канал 77.mk, кусацрта, YouTube. Контакт телефон 032-397-707 и 397-727. SMS контакт 142-277. Все што ви лежи на душа, кажете го на бесплатниот телефонски број 0880-222. Одиме податаму, ова е последниот блок со нашите двајца гости, со Елена Каровска, од невладина организација Еко Живот, и со Јован Чоколев од Обштината Инспектор, ама не е главен за еколошки прашање, така да го кажеме тоа. Која го пуштавме сега Бубо Каров. Каров, Каровска или Каревска? Во роднински врски сте нешто? Да, Бубо ми е чичко, прв на татко ми. Ама Бубо не е некако кошаркарски, така, повеќе е за рагби, за... Па не, не може сите во фамилија да бидат кошаркарски граден, ама по ораторските способности са предност кај него. На што те асоцира токму така? Како? Токму така. Токму така на што те асоцира? Групата. На групата. Не се секаваш, тоа е вас ишто, родена може би. Бизнисмен. Тоа е много одамна. Сега ја много одамна песна, много, много стари песни. Токму така. Групто во која пе Бубо Каров. Да, да. Кога сме уште кај екологијава, би сакала само да додадам дека се уште ми одзвонува
засади дрво, засадија својата иднина. Ги сеевме, па после тоа ги сечевме, на некои места не остана ни едно. Тука децава ги учите да садат дрва или само да не ги оштетуваат? Не ги учиме да садат дрва, значи ни организираме кои се... Тоа е, тие спаѓаат во активности кои имаат предност во нашата организација, но и да се грижат за нив, затоа што доколку ги посадиме, а подоцна не се грижиме за нив, исто како да не сме ги посадиме. Ги садевте тогаш кога беше оваа кампања? Да, ги садевме. И сме задоволни. Некој вид за колаци, за колаци? Па, доволна јас сум по вицовите, со оглед на тоа што сум дека сум плавање. Првото новороденче у Неготино е Кавадарченче. Знаеш ли зашто така? Има ли ситуација како во Охрид Струга? И што е градоначалник во Охрид? Струженец. Во Кавадарци, секој се од Кавадарци, градоначалниците во Неготино исто или има мешани ситуација? Не си ги мешаме, еднато го дајме го нема кај нас. Нашто си е наше, нивното е нивно. Има ли тој регион? Па, може би негде да се јавува, ама не. Помина. На времето го имаш, али сега не. Од генерацијата... Има некое село што доминира, например? Да, Росман беше доминантно село на Чич. Останатите села ни се помали, што се наоѓаат над Виташево, панински села, со помал број жители. Нико немаме дел на иселување што би придонело за намалување на бројот на жители во селата. Кое е тоа село што има 25 жители, троши вода за 2500. Тоа за Крнјево мисли. Едно село го спомена градот интервју. Да, тоа има Тачево, каде што имаме преко ја користат за вино, ракија, троша. Значи, не сте познати по тоа градот. Не во Кавадарци, туку почетат. Дете се раѓа, вика во Кавадарци. Нема такво нешто кај не ще рече. Е, нешто може да се рече најдобро, моментално, значи препорачуваат сите доктори. Да го има... ...рак е, но и поново е... прашање. Секој различно и тоа е индивидуално прашање. Пред се актуелна е ситуацијата сега, премиер си е премиер на државата. Има и може премиер има и наполетанки. Имаше интересна, за Захвани имаше интересна анкета, кој е премиер на и сите мисле на Груевски, редко кој му текнуваше, знаат дека има технички пример, сега не е технички, сега е политички, а му го забрават името што викаш ти пиар. И на крај, сакам да ја прашам, што или можете ли воопшто да направите стратегија за 10 години, како да го направите е во фокусот и по вицот таа шалата. Се не се прашува некој со силата беше тоа нема кој да го работи. Значи има проблем, имаме проблем со луѓе кои тоа го работат. Пре периодот кога е Грузија бедба има проблем со Грузија берачи. Значи идат од Радовиш, од други општини што идат како аргати за да се обере гројство. Иначе ќе остане полуло у самите ниви. Дали се подготвени да се фокусираат на земјоделие, да заборават фабрика, да заборават државна работа или уште е тој менталитет? Да си имам јас државна работа, да ми плаќат придонеси, а ова со виното, со лозарството, со градинарството, дополнително нешто да ми... Значи кај нас во Кавадарци сепак останато е тоа, уште одиме и на работа и го работиме земјоделието. Се земам и јас примери и си многу голем број на мои пријатели. Значи одиме на работа,
а другиот дел од слободното време го користиме, не викаме како рекреација, се занимаваме хоби, работиме тоа што ни останат од татковците и предците. И за крај, да ве поздравам и да го најавам, е нешто и од неготино. Не е се земјоделско, градинарско, не е се фени, Дрекстермајер, не е се индустрија за кетчап, за преработка прехрамбена на рано градинарски, на градинарски производи, земјоделски производи. Туку имаме и напредни трендови, технологии. Имаме, верували ли не, еден дечко кој се вика Игор Бојаджиев. Како му е твитерското име? Иджи. Сите го знаат како Иджи. Е Иджи. Иджи или Иджи? Иджи. Еден од најпознатите твитерджи во Македонија доаѓа од Неготино. Да го слушаме Игор Бојаджиев. Инспирацијата во антагонизмот по... Ситуација за нас